Северна Македонија нема да ја укине забраната за влез на соседите во земјава. Граѓаните на Косово, Србија, Босна и Херцеговина и Црнагора задолжително мора да приложат негативен PCR тест не постар од 72 часа за да може да влезат во земјава. Се зборуваше дека комисијата за заразни болести викендов ќе заседава за да донесе одлука дали ќе биде укинат PCR тестот на граничните премини. Меѓутоа министерот за здравство Венко Филипче за ТВ21 потврди дека за границите останува да важи истиот режим. Останува истиот режим и понатаму да се бараат тестови. Епидемиолошката ситуација во земјите од регионот го налага тоа. Иако некогаш имаше долги колони, денеска беше забележан мал проток на возила на граничниот премин Блаце и Табановце. И државјаните на Република Северна Македонија не може да патуваат во соседните земји освен во Албанија. За влез во Косово и Србија потребен е PCR тест, а што се однесува до нашиот јужен сосед, пак Грција, неколку пати ги одложи роковите за отворање на граничните премини со нашата земја. Наши граѓани не може да одат ниту во Бугарија. Инаку Северна Македонија ги отвори границите со соседните земји на 25 јуни, а ги затвори по само две недели, односно на 8 јули, во однос на состојбата со COVID-19, која всушност беше и причината за воведување на овие рестрикции, најмногу заразени има во нашата земја. Со 4641 заразен на 1 милион жители, се наоѓаме на врвот од земјите од регионот. На второ место е Косово со 3010 заразени, а потоа следуваат Србија, Албанија, Бугарија и Грција со најмал број регистрирани случаи, само 394 на милион жители. Покрај граѓаните кои имаат роднини во соседните земји, против рестриктивните мерки се и бизнисмените кои се соочуваат со сериозни последици поради пандемијата.